Небезбедно е. Постојано. Секој ден има милион предизвици. Не знам зошто луѓето не тргнуваат од себе. Доколку возите брзо, треба да се прашате дали во тој момент некој исто толку несовесен ќе најде на вас, на вашето семејство и ќе ве згази. Кога се фрла ѓубре, треба да се помисли дека може би тој необработен медицински отпад ќе се испречи пред вашето дете и тоа дете ќе го фати и ќе се зарази. Мислам дека луѓето забораваат да тргнуваат од себе. Проблем е и со медицината. Кога ги запишуваат своите деца во загарантирана квота, кога ги туркаат на студиите со врски, треба да се прашаат дали еден ден, кога ќе им се случи нешто ненадејно, тие истите ќе паднат во рацете на некој таков експерт, поминат на студиите со врски. Ние никогаш не поаѓаме од себе. Кога би поаѓало од себе, работите би биле многу подобри. Некои работи се вон здравиот разум. Не е логично, јас со своите 48 години, да сум полјубопитна, да сум пожелна за знаења од денешната младина. Ним треба да им е иманентно да сакаат да осознаваат, да се љубопитни, да стремат кон високи дострели, а не да се заочаурени во една невидена летаргија. Ме боли што луѓето се полни со омраза, што им е полесно енергијата да ја трошат на туѓи животи, веќе тешко успевам да извлечам искрена емоција од некога. Јас сакам да се дружам, но луѓето упорно не се даваат. Создале корупка околу себе, околу срцето и во сеф ја ставиле својата слободна мисла. Народот е издивен, истравматизиран, зачаурен. Луѓето се плашат да споделуваат, па дури не знаат да примаат добри зборови, љубов, подарок, во се бараат задна намера. Тоа навистина ме поразува. Јас сакам да се радуваме заедно, сакам мојата среќа да биде и заедничка среќа, сакам и туѓата среќа да биде наша колективна среќа. Исто така ми пречи што владе егоизам. Ми пречи што е полесно да се каже кога некој има проблем, с краја да е, да остане таму, одошто да се помогне. Да не се размислува дека утре ние можеме да бидеме во таа состојба, ние можеме да бидеме другиот и може би нам ќе ни треба помош. Во ваков хаос, навистина не им е лесно на следните генерации. Мислам дека ниту има кој да им покаже, ниту некој се труди да им докаже. Полесно е за временските непогоди да се молиме да падне дошт ако имаме пожар, одошто да се превземат мерки. Полесно е да се викнат бајачки, одошто да се повика науката на помош. И тој факт не прави такви да се повлекуваме во себе, помалку да споделуваме, помалку да помагаме и да не знаеме да се израдуваме на успех.